Здраво, јас сум Стефан, а ова е мојата приказна во WordPress Академијата на SEMAS Едукација. Но, прво кафе. Особено важна работа во IT, ако си програмер, ќе разбираш. Мојата SEMAS приказна започна како студент на Академијата за веб дизайн. Моментално работам како фриленсер, WordPress девелопер и исто така сум инструктор во Академијата за WordPress во SEMAS Едукација. Е, сега се прашувате сигурно зашто SEMAS WordPress Академија. Значи, во неја имате темелна програма од 226 часови, имате практично менторство, предавањата се одвиваат онлайн, интерактивен начин, модерен начин, ќе запознаете многу гости предавачи, представници од различни IT компании и, што е најбитно, не мора да знаете претходно некој програмски јазик. Лично мене Академијата едноставно ми даде правец во животот. Е сега, откако завршив, знаев дека тоа сакам да продолжам да го правам понатака и воено со желбата да едноставно споделам знаење со некој што највише му треба, придонесе многу да бидам едноставно дел од инструкторите во SEMAS Едукација. Ако ти треба промена, сакаш предизвик, сакаш да научиш нешто ново што е кул, што ќе ти даде цврст правец понатака, во тој случај дефинитивно те очекуваме во WordPress Академијата во SEMAS Едукација.